А сега знаете, вие сите кои што сте наши редовни гледачи, а ви кажав и утрово дека ова утро заедно со нас, задолжена со нашите гости, ќе биде нашата Слободанка. И веќе се пристигнати, ете гледате, Слободанка и незиниот гостин Игор Андреевски. Добро утро, Слободанче, добро утро, Игор. Добро утро. Конечно за нешто убаво ке зборуваме ова утро. Да. Промоција на песна, може би Малку малку ќе запееме. утрински, Така е. Да сум сонце. Убав наслов. Има песната и ако ни фали сонце овие неколку денови. Еве сега ќе Ајде да ве ако ништо слушнеме. друго ќе го зборуваме и ќе пееме песна за него. Добро утро уште еднаш, Ирина, до тебе и да не заборавам да ги поздравам и нашите гледачи. Добро ви утро и се надевам дека сте во убаво утринско расположение, а сега ние ќе се потрудиме да ве расположиме уште повеќе, затоа што ќе зборуваме за нешто многу убаво, а тоа е за песна. Денеска нагости ова утро нашиот истеден уметник, млад Игор Андреевски. Добро утро, Игор, и добре ни дојде. Добро утро и добро ве најдов. Драго ми е што, еве како што кажав, ова утро малку песна, да се опуштиме на сите, тоа ни е потребно секогаш во животот, музиката да ни биде во секојдневието, затоа што таа многу знае да не опушти и да не релаксира и да си уживаме со неа. Но убаво е кога ќе зборуваме за нешто што е наше, македонска песна, затоа што ти си во водите веќе на нашата македонска естрада. Колку време веќе? Па околу 5-6 години. 5-6 години веќе стекнуваме големо искуство, затоа што 5-6 години воопшто не е мала бројка, кога се работи за настапи, за снимање песни, за снимање спотови и така натаму. Ке зборуваме ние за она за што сме ова утро тука, меѓутоа никаде малце пред крајот ќе опатиме се. Ова е најновата песна која што ќе ја промовираме ова утро, меѓутоа јас ќе те вратам малку наназад, затоа што и затоа прашав, нели сме 5-6 години на македонската естрада, па ајде како помина за тебе и што е она што ти остава впечаток кај нас и дали ние, затоа што имаме секогаш повеќе некогаш разговори со гледачите, младите и се слуша македонска песна и се слуша македонска музика, онаму каде што настапуваш. Не знам дали имам кажано до сега како почнав да се занимавам со пеење. Па и да не сме кажале, ќе си повториме, некој слушнал, некој не слушнал, така? Јас во раните години сум изучувал нели теоретски предмети и солфеж во музичко, но од секогаш ми било срам да запеам пред повеќе луѓе, па и пред луѓе што не ги познавам. Така што некаде пред 6 години, 5 или 6, не сум точно сигурен колку, земав сам дома во мојата соба, ја отпеав првата песна што отпеав беше ајде Камен Јано, Камен Душо, и се снимав сам со телефонот. Ја повикав мајка ми да слушне на телефонот, бидејќи таа е музички образована, има основно музичко завршено, потекнува од музичка фамилија и знае добро да оцени дали нешто е добро. Јас кога слушнав се воодушевив, да не звучам толку како да се фалам, но вистина беше така. Се воодушевив од тоа како начинот на изведба, гласот е, не можам да си го слушам нели својот, да оценам дали ми е добар глас. Како што кажуваш, од музичко подковано семејство. Да. И кога ја виде таа снимка, баш беше изненадена и ми кажа со зборовите, јас не сум знаел, Игор, дека толку убаво пееш. Почнав да снимам некои така кавери со еден мој колега на гитара, Роберт. И видов дека има доста гледаност, доста позитивни коментари. До сега многу ретко, искрен да бидам, не имам начекано лоши коментари. Добро, има и таквите, не можеме и без нив. Да. Да, секогаш имаме некој кој што ќе искритикува, меѓутоа тоа се луѓе кои што не знаат да проценат точно што треба или кое време треба и на каков начин да го кажат нештото. Меѓутоа многу ни се важни оние, затоа што се многу повеќето позитивни коментари. Игор, сепак кажуваш дека ти си исто така како што и твоето семејство, потекнуваш од музичко семејство, да кажеме од Велес, нели? И јас многу ти благодарам што еве ова утро одвои време и допатува од Велес на ова дожливо време, тоа е едно големо благодарам до тебе, за да не ги опаќаме само нашите гости од Скопје. Јас многу се радувам кога ни доаѓаат од Македонија.
И драго ми е поради тоа. Еве и ти си со образованието музичко. Како започнавме? Ајде нешто малку повеќе околу тоа. И така гледачите повеќе не те запознаваат. Да, пред се да ви се заблагодарам за поканата. Мене ми е чест и задоволство да дојдам да испрезентирам во вашата гледана телевизија и емисија. Благодарам. Да си испрезентирам мојата нова песна "Да сум сонце". Јас уште од многу мали години пројавив интерес за музиката, благодарение на гените што ги имам. Да. По мајка ми и така се ме запиша во музичко, почнав да го изучувам инструментот пијано. Свириме на пијано? Да, јас Браво, имам и завршено пијано и магистрирав пред 2 години пијано овде во Скопје на Универзитетот Свети Кирил и Методи, факултетот за музичка уметност. Тоа значи дека свириме и класична музика? Да. Предпоставувам, затоа што класична пијаното... музика завршив. Да. Потоа средношколските денови исто така ги поминав овде во Скопје, во средното музичко училиште. И сме со музиката од мали нозе до ден денес. Од мали нозе, да речам, цел живот не сум толку стар. Не, тоа е веќе очигледно. Но до овие 27 години што ги имам, Браво. Сум цело време сум обкружен со музика. Со музика, да. Ајде нешто малку околу твоите настапи до сега, што се однесува за музиката, патувањата и така натаму. Сите настапи до сега можам да кажам дека поминале супер, одлично поминале. Публиката е секогаш задоволна. Сакаат македонска песна, македонска Сакаат музика. македонска песна. Младите вие вака. Но секогаш ја гледам и кривицата кај нас, кај естрадни уметници и кај мене, првенствено кај мене, што треба многу повеќе да се трудиме, многу повеќе да твориме, да одиме напред со музиката, да во некои, да кажам, нови аранжмани да ја доближиме и до помладата генерација македонската музика, да работиме повеќе и се надевам дека ќе ја подигнеме на уште повисоко ниво македонската музика. Околу патувањата бев пред минатата година бев во Словенија за Нова година, во Есенице, во Колперн дворана. Каде што имаме македонци во поголем број во ова место што го спомена, знам. Па да, и од околните места на Есенице дојдоа да го посетат мојот настап за Нова година, да се провеселиме. Исто имаше и луѓе наши македонци од Италија дојдени. Си поминавме сите прекрасно. Баш ми е драго. Јас малку работно, но сепак ми беше задоволство да настапам и таму. Имав успешна, да наречам, мини турнеја во Австралија. Пред тоа беше пред 2 години во Мелбурн. Каде што Какво искуството ајде од Австралија кое што го носиме од таму? тоа Сепак Словенија ни е поблиску, меѓутоа Австралија е далечната. Јас ке поздравам и во текот на вчерашниот ден, се извинувам Игор, имавме, ни пишува гледачи од Мелбурн, не знам сега точно колку часот би било таму, како сме со времето, во попладневни часови мисламе, затоа ќе им кажеме нив добар ден, како и да е, меѓутоа има гледачи кои што многу не следат и во далечната Австралија, но секаде нашите македонци еве вака ќе им упатиме еден убав поздрав и да, ајде малку искуствата и ти како млад, нели, од Австралија, кои се најмногу за нашите македонци таму, за младите, дали се пренесува од генерација на генерација љубовта кон македонската песна и музика? Генот што си го носиме во нас од нашите родители не може да го избришеме. Така што сите повеќето на настапите на македонската музика, моје мислење е дека одат повеќе постара генерација, но идат и помлади. Зависи до човекот кој вид, кој жанр на музика го слуша. Јас искрено си поминав предобро, преубаво, бев прифатен од македонците во Австралија. Си ги презентирав моите песни. Так. Успеав да направам забава, да речам, на моите настапи. Да им остане во сеќавање. Да им остане во сеќавање. Па и да те повикаат повторно. Точно така. Да.
Како ни поминува некако времето, еве јас би сакал, ќе ги поздравиме, значи сите наши кои што не следат ова утро, зборуваме за нешто убаво со млад естраден уметник, јас посакувам многу успеси понатаму. Игор, досега колку песни имаме снимено, еве малку ќе оди инсертот од новата, па потоа ќе дозволиме секако и ќе ги почестиме нашите гледачи да уживаат во оваа твоја песна насловена Да сум сонце, но ајде малку и претходно и за останатите песни. Па, моментално имам околу 15-тина песни, мои од кои има и преработки на стари македонски. Да, се уште немам издаден албум, но добра идеја. Но имаме песни, да, за албум, добро. Да, имам ново што имам работено е проект со Златко Миладиновски, кај него во студиото, каде што направивме преработки на некои стари македонски песни со нови аранжмани. Браво за нив. И полека работиме, гледам, собирам материјали, нешто и што имам веќе на ум што би можело следно да биде. Така да цело време сум ангажиран и се трудам, сакам со новитети да излегувам цело време во јавноста. Ти си музички образован, тоа веќе го кажавме, каде што сме во повеќе правци во музиката и сме професионалци, затоа што професионализмот доаѓа и од талентот што го имаме, меѓутоа и од она што ти го имаш и како свое образование, тоа е музичкото образование, и затоа соработуваме исто така со професионалци кои што ги спомена со Златко, така? Да. Миладиновски. Сега еве со инсерти од новата песна, меѓутоа јас сакам пред да го ја слушнеме песната на крајот од нашиот разговор, ке можеш ли во пораните утрински часови, еве сме малку нешто и во живо да ни испееш, и од што би било тоа да не биде Да сум сонце, да биде некоја друга твоја песна? Па еве би можело да ви отпеам мојата песна Крчмару дај ми вино, која што текстот и музиката се моја, аранжманот исто така на Златко, и спотот беше сниман во Австралија, во градот Мелбурн, па ете, може да ги почестиме гледачите со еден рефрен. Драго ке ни биде. Крчмару дај ми вино и ракија јас да пијам, тага моја јас да скријам, да заборавам. Крчмару дај ми вино и ракија јас да пијам, тага моја јас да скријам, да заборавам. Колку милозвучен глас, браво, браво, и ти благодарам за ова што не почести. Има врска секогаш кај вас сега естрадниве уметници, дали пееме од пораните утрински часови или нешто подоцна со гласот или? За мен искрено со оглед на тоа дека си музички поткован, па да прашам конечно некој да ми одговори. Нема, според мене, тоа е моје мислење, дека нема врска во кој период од денот. Сега сум малце затнат, не се оправдувам, јас пеам како што си отпев и сега одлично, гласот ти е прекрасен. Малце ми е затнат на сите. Бидејќи времето е промеливо. Прекрасно пееш, Игор. Не сакам да се навредат некои колеги кај што снимаме, ети во живо кај што се пее, секогаш имаат некоја некоја причина зошто излегло тоа така или зошто има фалшови, според мене. Или пак не можат од наутро затоа што треба гласот да се подготви и така натаму. Па користат различни медицински апчиња, води, не знам што. Ако си пееш во секое време. Па тоа е моје мислење, ако е од Господ дадено некој да пее, тоа сакам да го потврдиме, да. Соработуваме, еве сега кон крајот сме, па ќе со разговорот па ќе те прашам со кого, значи покрај Миладиновски текстови аранжмани кажуваш и ти си пишуваш своји текстови. Да. Браво и за тоа, и тука сме талентирани, значи и на тоа поле. Најмногу соработуваме со кого? Со Златко Миладиновски. Значи само соработувам, така, со него досега. Отворен сум секогаш за соработки. Спремаме нова песна со мојот колега Роберт Спасенцовски, која што малце подзаборавена песна беше таа, музиката е негова, текстот е мој. Ќе оживееме, ќе оживееме. Нема да оживееме, него нов живот ќе дадем бидејќи е нова песна. Нова песна. Да.
И нема да откриеме кој е насловот, Добро. кој е рефренот. Ке ни дојдеш повторно, ке ни запееш вака со твојот убав милозвучен глас, малку да ни ги разнежнеш душите, меѓутоа и ке слушнеме, да, така е. Ке слушнеме и новата песна, па ајде сега нешто околу спотот, да појасниме она што гледачите ќе имаат можност да погледнат од тебе ново. Наши македонски естрадни уметници, да сте живи здрави, да создавате, како што кажа, уште многу наши убави песни кои што ќе останат и за нас и за младите генерации. Се знае, значи соработката со Миладиновски, да сум сонце, преубав наслов, каде се снимаше спотот? Спотот го снимав со арт продукција, со Дејан Ѓорѓиев. Така, нашиот соработник. Да, проектот, уствари не е проект, него песната... Па е проект целосно. Целосно е проект, да, Да. видео и аудио. Така. Излезе одлично. Во инсертот се дадени цркви и манастири од Македонија. Ова се убавините на Македонија ги представуваме тука. Планината Бистра, во кадарот сум јас, ова е снимено во студиото во арт продукција. Така. Сакав нешто ново, досега немам снимено ваква, мислам, не ваква песна, туку ваков начин на видео во студио. Така сакав да биде Комбинирано, да кажеме. комбинирано, малку поразлично од изминатите Така. видеа. Имам снимено песни, видеа кај што сум во народна носи и сакам цело време да издавам нешто ново. Така. Да, Колку ете вие младите знаете да ја почитувате македонската традиција, како што и сам кажете, има во спотовите, во останатите песни во македонска наша народна носија со играорци, со убавините. Меѓутоа еве тука не ја забораваме и Македонија, ги представуваме убавините наши, кои што Бог ни ги дал, ни ги создал, само што ние треба да ги негуваме и да ги чуваме и малку свеста да ни биде развиена на тоа поле. Но сега сме тука за да уживаме во твојата нова песна, Да сум сонце. Јас многу ти благодарам уште еднаш што допатува од Велес и се гледаме повторно со нов проект, убаво се кажа, да, нов музички проект и многу успеси, Игор, посакувам. ви благодарам од срце, да сте здрави, живи, да продолжите и вие со промоција на млади талентирани естрадни уметници, музичари и така натаму. Секако, секогаш имаме отворени врати за вас, со задоволство. Уште еднаш ќе кажам благодарност, да си ги поздравиме нашите гледачи на Алфа телевизија, да ни се здрави и живи. Само настапуваме ли нека да кажеме за Нова година, а овие? Моментално Во преговори сме. Во преговори сме за Нова година, а периодот сум посветен повеќе на фамилијата, бидејќи скоро сум тазе женет, така што имам обврски со мојата сопруга и да. И повеќе сум свртен кон фамилијата моментално, така, но во преговори сум за Нова година и после Нова година настапите што не следуваат. Она што сега го слушнавме од тебе, тоа значи дека ти си бил едно скромно, воспитано момче, произлегуваш од една прекрасно семејство од Велес. Јас ќе го поздравам твоето семејство, Андреевски сите, и посакувам да сте живи, здрави, се најубаво во твојот брак и до твојата сопруга поздрав. И сега до нашите гледачи еден голем поздрав со Да сум сонце. Од песната уживајте од нашиот гостин Игор Андреевски, се разбира, останете со следните наши содржини.